Само две компании ќе се борат за ексклузивно право да бидат универзален снабдувач на домакинствата и фирмите кои нема да тргуваат на слободниот пазар со струја. Ева на Македонија и LM Trade Doel Скопје се единствените кои доставиле понуда до владата. Ева на Македонија понуди 14,4% бруто маржа, а пак LM Trade 14,9%. По утврдувањето на способноста на компаниите, тие што ги исполнуваат условите ќе бидат поканети да учествуваат на негативно надавање, односно ќе се спроведе електронска аукција на негативно надавање на понудената маржа. Почетната маржа ќе биде најниската маржа од овие две понуди, односно пониската маржа од овие две понуди, со оглед дека се две. Понудувачот кој на електронската аукција ќе понуди најниска маржа, ќе биде избран за најповолен и ќе биде поканет да го потпише договор за универзален снабдувач. Снабдувањето со електрична енергија нема да е доведено во прашање, уверуваат од комисијата. Тие, иако имаат рок од 86 дена да го одберат победникот, кај нив постои оптимизам дека постапката би можела да заврши до нова година. Е голем успех што имаме двајца понудувачи со електрична енергија, односно снабдувачи, бидејќи со ова се покажува дека бизнисот во регулираното снабдување е интересен за снабдувачите со електрична енергија во Република Македонија. Треба да се знае дека и постоечките снабдувачи со електрична енергија на слободниот пазар никој немал искуство во снабдување на голем број на потрошувачи. Доколку овој тендер пропадне, ќе биде распишан нов, но доколку и тој биде неуспешен, владата сама ќе одлучи кој ќе биде универзален снабдувач, а до конечниот избор, снабдувањето како и досега ќе го врши ЕВАНА. Либерализацијата на пазарот со електрична енергија неодложно ќе стартува од 1 јануари следната година.